Здраво, драги мои, добре дојавте во уште едно дружење Македонија, не бери гајле со мене, Жанко Зрчо од Главовци, најкелявиот, интересни гости и вечерва, тука ќе се дружиме во Римјот, во центарот, во срцето на Охрид. Имаме интересни гости, ќе поправиме мало муабет за музиката, ќе слушаме добра музика. Не знам дали имаме право да слушаме македонска музика со овие забранливи, не знам докај ситуацијата и како, ама ќе се снајме некако. Мојме може нешто и италијанско да ни свире дечкиве или нешто шпанско, не е битно. Многу јако да имаш ти македонска група гостин, а да ти свирет шпански песни. По ово нема ни у Београду. Иначе со Мовембаров добри сме, мо браќата, ево, с Чину Македонија со Баркојте, јас ги сварвав мало да се вона, мало не ми се средени, Берберот не беше тука, на одморе 2-3 дена, ама добар сум. Имаме уште мало од Мојемвриов да го дотрошиме. Мојте да се притружите, а во следна емисија ќе имаме може некој доктор уролог, зашто да не. Скај мене секој бил гостин, само политичари не примам. Да почнеме со една стара македонска песна, например, од Майкл Джексон или од Бој Джордж, не знам како е по закон, затоа што на две на 20 нормални пеачи морат еден обратен да пуштаме, значи можеме да почнеме со Бој Джордж, момчето што го најавив пред месец и пол дека беше насограѓани од Саранзалино, не прифатено до околината, па избега постранство, не го прифаќа дека не беше по женскиве, такви ние сакаме поќе женски за нас ќе останат. Ајде, ојме со песта режија нека избери што сакат и да почнеме со муабетот. Останете вие со нас за да не берите гајле. Ајде на здравје со вода. Дали личирме на здравие со вода, бе, дали личирме со вода, деме. И така спонтано тајфа се собравме. Тука имам и мои гости што ме следат во секој емисија тука се за нас. Не знам дали можете да ги видите на камера, мои редовни соработници. Кај имам емисија, тие се со мене. Ако трети Шпанија да снимаме, ќе дојде. То се верни пријатели на Не бери гајле. Тајфата што правите, бе, кај сте, шо сте, како сте, од кај сте... Со кого сте? Она, знаеш како е најко на Фейсбук? Здраво, која си, колкава си, шо си, со кого си, дечко имаш ваму таму, попара. Помина тоа време, сега се се гледа на Фейсбук. Шо збориш, бе? Тоа, Асела задр, Асела... А, не знам, бе, тя, шо се, јас сум... Помина тоа пред 10 години. Да, не важи сега тоа? Ами јас сум... Сега директно се влегва. Озбилно? Абе, јас сум стар човек, море, откај да знам, вие млади, ве пак ќе ги прати. Мене за планина праше. Помина мене времето за тие работи, така да. Тајфата. Сте жена, море? Шо зборувиш, бе? Ајде, со секе да ти добијавени да служаме. Абе, шо ти треба? А ти шо не му честиташ? За мене ми сте? Честитено ти е? Не, за детето се, за брзо чу. Ако, зуба, не, зуба, ма... Ова со женачкава уба весте, ама... Не си морал, бе, бате, да такви луксузини... Прашај, паталец, море. Како и не гатали, а 21 година сум во брак. Кој мој тој ќе од мене да знае? Ти колку време си во брак? Една година. Седни ме, дете. А уште 20. А уште 20, кај си? Ше, дај Боже, јас ме живе, седни ме, пак да си поправиме муавет, пак за ова. Не, ке си поправиме, јас тогаш ке имам 40 од брак, ти ке си имаш 20, тогаш ќе ке е, Жанко, кој ми рече 20 години, колку било тешко. Посем пак ќе ми речеше, ај да те видам кој мене 42. Е, после, не, ќе можам пойке да те видам, не, ќе можам да издржам нова планета од 80 години, не можеш пойке да издржиш, бате. И толку ако издржиме, че е загадена. Не морат пијачка да носите, но кафе ќе го делиме, што ќе се напијате. Ние ова кафе, а ние од дома си ги носим. Мојте шо сакате, не е проблем. Вино, ракија имаме, кафенци, водичка? Не, пред работно мора, пред работно мораме така. Тама, супер. Тама, ме? Две кафиња и водичка, менде? Менде ќе кажам, заш менде го викам. Кафенци едната часта? Не плаќа, море, куќава часа. Едно кафенце за менде и две вина црвени за мен и за дечково открила паланка. Те погоди? Така за југне кона наше македонско уво. Едно црвено бела. И за дечкиве една масава што ќе пие. Едно црно бела. Тајфата. Од... Ај, најблиски ми си. Ти си од...
ja sam otkrio Palanka. Na Kalinkama si bio? Da, sam bio dva pate na skijanje, Sosanka. Sosanka, Sosanka je najsigurno, moje brad, ne si budala sa skidaviskom nekoj. Čuvak, jer što dete beše, šofer će popala se napred na skijanje. I skijanje to ugobilo, kako da zubove. Sosanka, Kalinkama, bio sam tamo dva pate interesni predeli, borovnik imate nogu povrvojte i kompir ubav. Не голем, други отпад кој ќе доне, идаш во Охрид да донесиш, затоа те она... Ќе донесам три компири. Не три, едно вреште ќе донесиш. Крива Паланка, Битола... Прилеп. А, Прилепчани би било... Абе, четворица сте само? Сега за сега. Ке се размножуваме. Не, не, се угодае. Значи ова е тајфата, сега за сега. А што ќе прави? За лепење пари? Не, може. Во тајфата... За лепење пари? Не, бе, не. Тајфата е Жанко Зрш. Баркот, Келајцава и види како имам. Овде имаш менувачица на Келајцава моја да отвориш. И само си седам тука, бат, виолина, шо имате? Сакс? Све имате. Све имате, така? Ако е добро, бе, добро, може. Зошто нервоза? Колку години функционирате? Тајфата е официално 4 години, 3 години. Шо е ребрендирана Амајлија Бен порано, бев на јафиси Владко. Да бе, затоа ми сте познати од негде. Овие се децата, не се овие? Е, така, и тоа е. Значи, ние заедно со него сме веќе 15 години функционираме. И работиме проект. Прво со Амајлија Бен работевме проект кај Лила, 2 сезони во Сидон. Потоа се направи Тајфата. И 3 години функционираме со неја, неколку албуми и така натаму. И сега е вегови, новија член на Тајфата. Менде? Менде од Битол. Не, за Менде се, абе кажи зашто ви кам Менде, ајде. Ајде да не рече Джанко, вака, така. Не, интересно ти да го кажеш. Значи, кога ги пуштавме, дори ни беше дозволено да имаме во нашата драга и сакана Македонија и македонска музика, дори смеевме да слушаме. На радио, кога ги пуштав негова песна, го најавав Димитар Минде Битолски, как се презиваше бе, Антон веќе заборав, и Дургонавев, пола песна. Ама не, не, до вокал пратев, а искусен, јас сум на радио, ватре, сум на звонини, искусно дете сум. И сите, абе, мен де море да не слуша, ке ти се набег, зашто ми се налути. Стари пријатели. Стари пријатели сме, ние се знаеме од 8 отделение. Е сега... Заедно во клуба, нели се да го препишувам? Трето, второ и прво. Е сега, интересно е од разни... Живете вие, прилепени сите сте у метрополата у Скопје стационирани? Па патуваме често. Значи, со настапи, со на телевизија, иначе матично ние градовите од кај што сме. Значи, секој си живе во својот град. Јас сум пленен да секој да си живе во својот град, затоа што јас од Охрид не мрдам. Најголема грешка е што целата избега во малите градчиња, од малите градчиња во Скопје и сега не убо ни во малите градчиња, не убо ни во Скопје за живење. Да сме регални, викаше на баба место реален, биди регален. Е, сега вака. Тук да бе, шо, шо треба сам глупости, јас сим ги... Ние сме Индија, па не може да се најме 120 километри ние држава, пак сега со интернет. Здраво, дечки, поверете, седните, разхомотете се. Дайте му на дечкото една пијачка, тајфава части. Широ Македонија настапувате по локали, ето, вчера бевте и вечер Охрид, во други градови негде. Значи, тајфата функционира на секакви забави, бе. Вчера и денеска сме во Охрид, во ресторан Лихминос, голем поздрав Лихминос. Прекрасна публика Охридскава, супер си поминавме, се дружевме. Настапуваме и на свадби, дискотеки. Како музиката, како музика, пошто сме прави професионалци, со музичка академија сите, значи, свириме се како музика и на секакви пригоди, што так, се поврзани со музика. Одлично. Вака се, пошто македонска музика не смеме да пуштаме, а може да и смееме емисијава се, аз имам, не можеш да знаеш, никогаш не се знае, може да не знае, да реши, дечки, може пуштај. Ние сме вака спремни на плеј со парстиот, ама не можеш да знаеш, бе, брат. А, кој пејачи ви се ваш од странциве омилени? Сите пејачи ги пееме скоро. Роби Вилијамс тука, Елтон Джон, Стинг. Димче друг некој, Джо Кокер, може и Джо Кокер. Може. Джо Кокер Шпанија? Джо Кокер Пудница. Джо Кокер Пудница. Може нешто кренко од Стинг, а?
Evo дека и нашиот драг камерман, режисер, продуцент, гитарист во слободно време, љубител на природата, добрата часка и личи на Стинг, може нешто од Стинг и продолжиме со муабетот. Вие останете со нас за штака требите. Тајфата, ние имавме во Охлите на група, тајфата на Шуле се ви каже. Да, бе, да. Много одамна. Много одамна. Мислам дека не функционира. Тоа било сами тегна за тајфата, ова не е на Шуле, ова се само тајфата, така? Тајфата на Македонија. Тајфата на Република Македонија. Тајфата на Република Македонија. Ајде да почнеме од детето од Прилепове со Мингјуши. Како се вика за убетки на Прилепски, бе? Кој да посака се ги вика. Обетчината. Обетчина, така? Зашто скупија Мингјуши ги вика, така? Мингјуши. Па не знам, тоа не е некој друго злато, овие, не знам, турско. Обетки ги вика. Обетки, обетки. Ние во Охрид убетки. Ти на пееш, свириш, тропаш. Еле, нече, јас не свирам тропам, не тропам, само глупости му рекам. Значи, јас во тајфата саксофон свирам и кларинет дувачки инструменти. Иначе, магистр по саксофон, во тајфата, значи, дувачки инструменти. И во тајфата магистр. И во тајфата магистр. Е, са, рекам ви дека сите сте музички образовани, тоа е добро, тоа е плюс на вашиот квалитет и јас знам по вашите настапи, кај што сум бил, дека стварно публиката е презадоволна и се барат место плюс. Тоа е добро да имаме такви тајфи групи из Македонија. А покрај овие настапи, ако тајфата работате приватно, мислам, ко професори или сте уште незапослени, чекате по-добри време да бегате Австралија, Америка и Енглеска, биче земја пролетерска. Преку океански. Со оглед на тоа што сме сите стручно високообразовани музички, сите работиме според професијата, професори и слично. Значи, се поврзано со музика. Одлично. Зеги тие трубите сега. Дур прави јас да видиме ние магистер, не магистер, ние мој просто ќе види. Магистер, земи тие саксофони, труби, гајди, мајди, што свириш, ќе те испитаме. Ајо, дечко, дечко ти беше од Прилеп, така? Прилепчани ви еден до друг демек, така? Не се мешаме со други. По километри се. По километри. Требеше со Битолчанецов да ги отделиме да се скасе. Не си стое добро. Битола е Прилеп демек. Да, да, да. А не демек со струга. Ти си пејач? Во тајфата сум клавиатуриста и пејач, и вокал. Така тоа. А приватно само пеам? И пеам, и свирам, и така. Приватно, а приватно сум и играм, и пеам, и свирам, и на гитара, и на уста, и на све. А кој шо има врска? Јас пеам само кога се туширам. А пошо редко се туширам и редко пеам, разбираш? Едуш месечно, опамеден тушија. Праме на песна. Аааа, хома веста. Зато кога ќе запеш онака со кеја. О, бо, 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 бо. Па има бен, јас од име заш бен. И не можев да ги убедам лигиот дека врска нема од пеење. Не, испеј. Абе како да испеам труб, суп. Не те гледаве што ме гледавте, јас остаешо глумам. Па со гитара си јас зелам некој. Ти да ти мислиш кога што прекинеа да се емитува музика, така тико. Да, па затоа забранеа, затоа забранеа, разбираш? Ради мене, значи јас сум причината што е македонска музика забранета. А пошто драги мои овде во локалов се познавам со на другар Мичументо, тоа што е главен за набавки, ке нарачуваме по една пијачка, значи за дечке по него егер, за мене црно вино. Грозјето че коштина нека е собрано, од онде по странка нека е припекон што мават. Стигнавме до Менде Битолски. Ти бате само си пееш, така, и си метиш. Тај? Не, и си метиш. Не. Не бе, отвори се и скажи се слободно. Пака, јас сум најнов член на тајфата. Допред скоро, нели, си работев на соло кариера, си знаеш песни. Добив понуда од овие прекрасни дечки за соработка. Море, брат, ти пак скришно соло кариера прај си, море. Не, се, се. Деби, скришна. Имам и сега скришна соло кариера. Здраво, здраво, како сте, добри? Уживај, се гледаме. И? И искрено си прифатив да си пеам заради тоа што пред се дечките, нели, како што кажавме, се сите професионални музичари, сме истомисленици во оваа работа, плюс се, да речам, машини за ноќна забава. Јас, еве, вчера ми беше, да речам, тоа свирка заедно и ова што го видов во Охрид, мислам.
onaka se začel. Iskreno do sega zabavnava muzika što sam pel, ko nemam videno. Таква енергија во луѓето, таква расположение. Да, позитивно бев и јас, не многу едно пола сат останав и радиоврски нормално. Стварно, кога ќе видиш маса луѓе, гости, посетители на вашите настап, кога се насмејани, добро расположени, една позитивна енергија кога ќе стоит и тебе, кој актер ти е, ти да шујка мене убо на душичката и нормално се возраќа тоа. Има добра заба. Готово, джаба. Кој ќе рече, има некој добро пред све, немат пилеме, бате, немат харизма. Ке застанет кој препариран, джаба ти е, джаба ти. Заради тоа, ете, сите се на свој начин, свој шоумен и секој дава свој... Со прилепчаниве како си имате? Јас на близок сум со прилепчаните. Жена ми е прилепчанка, така да, ако... Си пола врештов за прилепчаники. Абе, ти на мака си... Сом на лична карта од Битол, ќе ме земат, ќе ме земат, верувај. Ќе ме земат, ништо. Ќе мора да испитувам, да нема некоја пора баба од мене. Не, сери, ништо не испитувај, ама да си ја фатиш белјата. Муабето ме за Битол и за Ресен. Ресенчанец, некој го имам кажен, еден од Царевдор ми го кажа Вицов. Ресенчанец, односно Битолчанец, има жена од Ресен. И која ја зеде од Ресен, Стојна. Ле, боа со цела Ресен има тоа денови, кај си јан. Абе, Ресен големиот град, се. Шо со цел Ресен. Замисли да е од Нью Делхи. Да. И со цел Нью Делхи да има тоа ден, и со цел Белга, тоа е тогаш и веќе ризична работа. Алармант? Не. Мојме со музика дојме малу. Нема ця дојме со Стинг, ќе со Тајфа, да ќе ги слушаме во живо кај што свирет. А за тоа време дете од саксофона да го рошни таму да го побарат, да го испитам овде дека јас сум професор по саксофон, труба, гајда и други и кавал понекогаш во високите планински места на нашата драга и сакана ни Македонија. Останите вие со нас, бидете во добро и позитивно расположение, зашто само тоа ќе ни остане. To know.
тајфата во Охрид ги начекав, знаеш, овие другарчиња во мојот тајфата, да треба да ги снимаш еден по еден, па за бензин два резервари ќе ми оди. Кој битола, кој прилеп, кој крива паланка, кој сарам залино, кој долни балван, кој... Калинкамен. Калинкамен, ај, точно. Учите од Чамбарска, дај бе, откаш кавалчето, ах, мајката. Дечко, дечки... да држиш група, сите од различни градови, треба да те држи, не би... Абе, кој ќе сакаш, можеш да одариш. Толку да, ама редки се, мислам. Кај нас, например, лоши се патишта, иначе држава ни е мала, ама ние имаме толку лоши патишта, што ни се чини дека сме Русија. Ко му реков на еден русин одев Беров, Беров или Делчо, некој настап имаше, не е ни битно шо. И овде плачам во Охли, да кукам, да солзи да ронам. Абе, шо ти е, смири се, вика, да те смири мене, што апчува ти дай ме, кај ти ми дојш? Джене, му викам, каде, колку километри? 300, и вака се чуди. Рече мене, 300 километри ми е вториот комшија. Најблиски од мене на 65. Ја за 300 километри, викам за 300 километри, кеби не носиме сендвичи, јадење, тенџере со грав. Тој не знае дека ќе нас донесен свет за сат и пол, дек пато не попара. Ама било како било, сите сме срекни и весели. И стигнавме со тајфата до кој муаве. Абе, кај се инструментите? Абе, праве се, стани земе ги да испита одма. Дете во открива паланка, седи ти. Не, стани си веко дома, прочетај си за... Слободно, иќа не се секираш. Стигнавме до тебе. Да. Кога те видов нешто армониче, таква работа. Да, јас во тајфата свирам клавиатури, синтесайзер, хармоника и вокал понекогаш. Кога они, например, ќе се изморат, јас земам. Тоа е. Инако сум професор по музичка работа, во основно училиште. Плюс ова со тајфата. Во Паланка? Да. Морам да дадам во Паланка. Таму сум покани да дојдам од едни мој драги пријатели. И... Не, јас ако дојдам ке издаја викенд, а ти за викенд си сафарен, значи ке се спасиш од частење, ама ке речиш ке ојш бате во така фана, ке се запишиш на мој, ке се договориме некако. Клавиатури, чека се, и Прилепчане се врече клавиатури. Или два клавири носите? Две пијана големи. Сите инструменти ги свириме, се менуваме, зависи од потребата. Тоа е тоа, тоа е бате професионалци, нема чу. Ова е скапна, да реку. Се извинам, драги гледачи, ќе ја прекиниме програмата, дојде детево на час. Ево се случото жири, јас ќе видам публика, да видиме детево на сакс. И свири нешто, значи, по твоја желба, значи, слободна тема, да не те макетираме. Може да се расфирам? Слободно, слободно, знаеш, ти имај се 10 склека направи и стома... Кај го најде, ова е најтешко да му се сневиден, море. Нешто... Кај го најде... Нешто, море, поселјачко за нас обичуе народ, нешто... Аца, Лука, Сеца, Меца, море, брат, звучи. Не дај Боже, не. Немој такви работи, јаман се нервирам. Пуси камерманов ми е рокер, Цеца, моја збучич, ќе ја изет камерана. Не дај Боже, скраја да не чуват и од полошо Господ. Дечки, следни планови CD-а, медеа, концерти, настапи? Најдобро е сега што се готви нашето прво синглче, ова е проект наш, заедно со Димитар. Веќе е при крај, се надеваме дека тоа би било еден мега хит, ама наречено. Како и кај нас, така и нато, плановите се големи. Сгазуваме, значи, јако, интернационално и доста е сега за сега, значи за тој проект. Здраво, здраво, се гледам. Мои драги пријатели, од Тино Мали, од мој другар, Сона Малоно, име на конјички спортој, Вевчани, мало дете, 6-7 години имата, конји јава, царе, ќе оземам во некоја емисија. Дока стигнавме до... До нашето
Парво сингалче. На кај што рече интернационално, негде надвор од Македонија настапувате? Со оглед на тоа што, значи, свириме се и се што, планови сме нашата изборна македонска музика да ја претопиме со Боже здравје, преговори сме со еден симфониски оркестар, за сега тајна. Не, не, не мора да си издавате све, ако јас ве прашам. Веќе партитурите ги подготвува едно од познатите наши, да речем, композитори, ги прилагодува на симфониски, за симфониски настав. Ние нормално учествуваме со нашите инструменти, плюс симфонијата, како позадина. Тоа би било екстра и за нашата музика се промовира таму, а исто и за нас. Одлично. Мислам дека си што промовирате на квалитетна македонска музика за, за нашава публика. И добро, со оглед на тоа што сите сте професионалци, нормално секој од вас не би дозволил да направи нешто неквалитетно и тука е големината на еден уметник. Затоа што прво јас кој обичен лај, кој обичен глед, може да речам, абе, убаво е да свири го, ти сам знам и гарантирам да кажеш не, не чини, уште 10 пати ќе повтора, мама мора да биде совршен. И само така имате успех и затоа сте успешни веќе во некој. Јас стално викам, тоа што го правиш и што го снимаш во моментот кога ќе го пуштиш по 20 години, да речеш стварно нешто добро сме направиле. И баш заради тоа мислам дека ќе направиме добри песни во иднина кои што се надевам дека ќе се слушат, дека ќе видат и може би еден нов стил во Македонија, так, што моментално го нема. Ама, вие сте са та генерација што треба да направите на таква класика, што би ја рекли, кој што имаме ние македонски и светски песни, што се по 40 години и се слушат. Кој ќе видиш ретро песна, 40 години стара и сега ти уба интересна. Значи, тоа е направено со душа, со срце и свирено, со љубов, емоција, тоа не е чаба. Така, и наши македонски песни, не можам да речам, ги имаме така. Значи, зошто ваши песни после 40 години, речи, види бе од тајфава песната, ја направа пред 30-40 години и уште живе ти мај. Добрата песна никогаш не умири. Така. Добрата песна никогаш не умири. Така, драг режисеру, осакан ти, прекрасен мој мил принцу на белиот коин. Дали може нешто тајфата во живо да ги изслушаме, да ги изгледаме кај што свира? Може. Фала многу, пријатно.
така, драги мои, добро расположение, позитивна мисла, одлично друштво, добро мезе, ќе направиме забава со тајфата. Ве ќе останите со нас за да не берите гајле, за дечко, ама гледа, за дечко една пијачка, молите, брачен ми од струга, брачен ми од струга, а пат имат потрошено со такси, доде 120 денари имат платено, а ние власиве многу се нервираме кој ќе плакеме. Баш што спомнав пред... Невар за муаве денеска пред неколку сати викет од тето вашата која правеше што те болеше напоќе напоќе ме болеше ко плаќаве браќа водите боли на би. Останете на истата ова фреквенција, не берите гајле до следното видување, ви посакувам се најдобро и се гледаме, што би рекле Лесенчани, са пулиме. Чао.